Почна академската година на сите државни универзитети. Новите студенти со големи очекувања влегуваат во амфитеатрите и предавалните. Каде се гледате во државата? Каде се гледам? Тука во Македонија. Што студирате? Градежен факултет. Драги студенти, гледам како најдобар архитект. Сега ќе следува информативна сесија сега сум Бруцош, прва родина на архитектонски факултет и се надевам за многу успех. Искрено да ти кажам, немам баш идеја. Вака кој студент не ми е ништо сигурно, сега започна устари. Што студирате? По англиски јазик, на филолошке тука. Токму одливот на квалификувани кадри и општо иселувањето на младите е еден од најголемите проблеми со кои се соочува Македонија. Порака дека иднината треба да ја градиме и бараме овде, упати председателот на студентската организација Науки Александар Николовски. Наша задача е да се бориме за промени. Но ваша задача е да не мотивирате, да не задржите и да не ги дадете сите шанси промените да ги направиме тука во нашето општество, а не во странство. На првиот академски час на најстариот, најголемиот и најдобриот универзитет во Македонија Свети Кирил и Методи се обрати и премиерот Христијан Мицкоски. Тој им порача на студентите дека се иднината на оваа држава и вети конкретни проекти кои ќе го напредат образованието, нова опрема и реконструкција на лабораториите, на делот факултетите, дигитализација на универзитетската администрација. Прво, планираме значително да го модернизираме инфраструктурниот капацитет на нашите универзитети. Веќе започнуваме со институционални ангажмани за натамошна реконструкција на лабораториите на некои факултети во дел од нашите универзитети, каде ќе се постават најсовремена опрема и технологии кои ќе им овозможат на студентите да стекнат практични вештини во склад со потребите на современата индустрија. Председателката Гордана Силјановска-Давкова порача дека ќе се залага за зголемување на финансиите за науката и универзитетите и дека најдобра инвестиција на една држава се младите. Посакувам да ја преиспитаме мрежата на огромниот број студенти. Посакувам да ги лоцираме парите во најдобрите универзитети. Посакувам да ве задржиме, бидејќи подобра инвестиција од оние кои се најдобри нема. Во Македонија има се помалку студенти, а оние што одлучуваат високото образование да го завршат на домашните универзитети, ги преферираат информатичките науки и медицината. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации покажува дека за последните 10 години бројот на студентите се намалил за 7000, односно за 12%.